Министерството за внатрешни работи во пресрет на локалните избори 2025 континуирано презема мерки и активности во рамки на своите надлежности со цел непречено и безбедно спроведување на изборниот процес. Согласно направените проценки и воспоставените планови на денот на изборите, полициските службеници ќе бидат присутни во близина на локациите на избирачките места, како и на клучните сообраќајни точки, со цел зголемена ефикасност и навремено откривање на можни нарушувања на јавниот ред и мир. Велат од МВР, на овие избори, освен стандардно, безбедноста ќе биде гарантирана и со дронови. Безбедноста на граѓаните ќе биде гарантирана со стандардните материјално-технички средства, мобилни тимови и пунктовско работење, а ќе се користи и современа технологија, дронови за воздушна контрола со цел побрза реакција и превземање на соодветни мерки и активности во случај на инциденти. Стои во соопштението до јавноста. МВР апелира до сите граѓани и до политичките партии да придонесат за мирна и демократска атмосфера, да ги почитуваат упатствата на полициските службеници и да се воздржат од било какви активности кои би можеле да го нарушат изборниот процес. Во текот на изборниот ден МВР соодветно ќе ја информира јавноста за одвивањето на изборниот процес.